Предпоследен ден од кампањата за председателските избори закажани за среда, кандидатите ги испраќаат пораките пред првиот круг од изборите. Она што успеав јас преку вас медиумите да го пренесам и преку социјалните мрежи е веќе добро познато, тоа е нешто што не го нуди ниту еден председателски кандидат, тоа се покаже и на ова наше соочување во кое вртеа или ги криеа нозе, она како се вели, како змија нозе, не излегоа со отворени решенија. Јас кога велам нешто, јас си стојам за тоа, значи знам што зборувам, не се тоа голи фрази или фрлени ветувања. Тоа би значило сериозна работа околу раскинување на бугарскиот договор, преспанскиот договор, враќање на достоинството на нацијата, како што велам. Така што пораката е, народе, излезете во среда, имате различна понуда, овие шестмина се разликуваат варијации на тема, јас сум сосем различна. Наместо како папагали да велиме дека силните го прават тоа што можат, а ние слабите тоа што мораме, мора да предочиме дека и ЕО, и Соединетите Американски држави, и нашите соседи се исто така должни да го почитуваат меѓународното право и европското право. Мислам дека ќе најдеме решение. Тоа што ни го прават нам соседите, ние ќе се заколнеме дека нема да им го правиме на останатите, дека ќе ги помагаме, ќе бидеме како скандинавци во однос на оние Латвија, Летонија и Естонија кои ги промовираа и на вистина си го најдоа местото. Ќе градиме регионален пристап. Пред 7 години, речи се точно на денешен ден, некаде на стотици метри од ова место, таму во собранието на Северна Македонија, се случија најстрашните настани од поновата историја на нашата држава. Се сеќавате на настаните од 27 април. Пред нас се уште ги имаме крвавите слики на нашите пратеници. Која беше причината дека Талат Џафери стана председател на собранието? Што беше проблемот? Само тоа што бил албанец и ништо друго. Се уште се сеќавам на сликите на Зијадин Села, кој тој ден за малку ќе го изгубеше животот. И натаму извршителите ги практично ги осакатуваат, особено најсиромашниот слој на граѓаните во Република Македонија, а тука секако дека спаѓаат и пензионерите. И за некој долг од 2-3 илјади денари станал долг по 150, 170, по 200 илјади денари за луѓе кои што взимаат плата по или пензија по 16 илјади денари или 20 илјади денари, 200 илјади денари се цела планина. Јас како председател на Република Македонија ќе инсистирам овој закон дословно да се почитува и да се стопира ова дивење на извршителите, затоа што се во најсериозна опасност 83 илјади семејства и тоа се се сиромашни семејства со ниски примања. Каква алтернатива понудија и дали воопшто нешто понудија во оваа кампања во однос на двата клучни предуслови за стабилна и просперитетна држава, евроатланските интеграции и меѓуетничките односи. Прво, во обид да ги манипулираат граѓаните, нивниот став за нашата интеграција во НАТО доживеа невидена трансформација. Лично од нивната кандидатка за председател, чувме дека интеграцијата во НАТО алијансата била важна за стабилноста на државата, а истата личност пред 4 години бараше кривична одговорност за подписниците на преспанскиот договор. Партијата која поддржува за овој политички лупинг не кажа ниту збор, мислејќи дека ги имаме заборавено жестоките критики и тешките лични навреди упатени кон сите нас кои го поддржуваме тој договор. Македонијан кто зеде еш палање од крити шум танцишо. Македонија на овие избори се соочува со многу важен крстопат. Изборите се историски бидејќи основата на политичката трка на Македонија, ако ја поедноставиме, излегува дека е албанизмот наспроти вучизмот. Се наоѓаме во историски момент бидејќи по руската агресија во Украина геостратегијата е целосно променета. Пред 3-4 недели имав можност да седнам со еден американски професор кој се занимава со геостратегија и тој многу убаво ми објасни некои работи со кои целосно се согласувам. Првиот триаголник е Скопје, Тирана и Приштина, а вториот триаголник, кој е многу важен за развој, е Скопје, Софија и Атина. Овие два триаголници го спречуваат влијанието на Северот или на руското влијание.